Формиравме во текот на вестите дека поради снежните врнежи, кои што во Маврово, например, достигнуваат и до половина метар, на некои патни правци сообраќајот е блокиран и отежнат. Еве, според последните информации, на планинскиот превој и пресека, над 200 возила се заглавени. Причина е за овој застој во сообраќајот едно возило кое што не може да го продолжи патувањето, меѓутоа затоа што вистински се случува на овој планински превој. Во живо вклучуваме еден од нашите сограѓани кој што е заглавен на пресека, Марко Алачковски. Господин Алачковски, зашто всушност се работи? Што е проблемот? Зошто е толков застојот на сообраќајот на пресека? Па не знам зашто е тако сообраќајот. Е веќе два часа кај што сме блокирани, не се од ни напред ни назад. Не знаеме што, никој не интервенира. Не е ова 15 минути. Колони има, нити на Букичево може да се врати, нити напред можеме да одиме. Нити може нешто да помине. Не знам, ова држа странски, има државјани, има фамилиарни луѓе со жени, со деца, страмота. Стварно, не знам. Не знам кој е виновен, кој каде да се обрати, али два часа воопшто ништо не е помрнато. Никој од надлежните служби, од надлежните на Македонија пат или некој од локалните власти нема на терен? Па не знаеме кај, од кај да знаеме. Ајде веќе не сте ни тука два часа ки што стоиме. Повеќе од два часа, скоро два и пол часа сме блокирани ни угори ни тука. Не знам зашто толку нели имаат на Македонија, па треба да води сметка, треба да имаат. Така. Тоа беше господинот Марко Алачковски, еден од нашите сограѓани кои што се блокирани на планинскиот превој пресека. Еве, предпоставувам дека по оваа информација побрзо ќе се интервенира и ќе се рачисти сообраќајот кој што овој застој кој што е предизвикан сепак од снежните врнежи.